По распишаниот литературен конкурс од страна на локалната установа библиотека Благој Јанков Мучето, традиционално и оваа година распишавме конкурс на кој учествуваат ученици од основните, средните и возрасни категорија, заради тоа што сепак во основните се работи од прво до девето одделение, ги поделивме во две категории, тоа направивме да биде ученици од прво до пето и од прво до девето. Значи, 109 творби пристигнаа во библиотеката, од прво до пето одделение 46 творби, во категорија основни училишта од шесто до девето се 30 творби, во категорија ученици од средни училишта 28 творби, категорија возрасни творци имавме пет творби. Жири комисијата во состав Тања Гошева, Аница Милева Глигорова и Васка Кирова навистина имаа тешка задача, меѓутоа одлучија да се наградат следните учесници во следните категории. Значи, Миријана Ристова, прво наградена исто Нина Мавкова, прво наградена Виолета Темелкова, тоа се во категорија основни училишта од прво до пето, втора награда Глигор Аритов, втора награда Митко Ефтимов, втора награда Јулија Ангелова, втора награда Анастасија Андрешевска, ученичка од Сандо Масев, сите тие се ученици во Сандо Масев. Трета награда се работи исто за категорија деца од прво до пето одделение, Христијан Китановски, Владимир Иванов, Теа Коцева и Христина Врешкова. Во категорија наградени од шесто до девето одделение, прва награда има Марија Витанова, втора награда Андријана Мишева, трета награда Тиме Крстев и уште една трета награда Виторија Стоилкова. Значи, можам да кажам дека навистина оваа година имаше прекрасни награди, ги наградуваме исто и менторите. Диплома за прва награда од средните училишта има Јовица Петров од Јахја Кемал, приватно средно училиште во Струмица. Исто прва наградена Емилија Стојчева, Анастасија Трајанова, Александра Гудева, второ наградена е Магдалена Златанова, Драган Стојанов, трето наградена Бојана Здравева и Василија Митева од Јахја Кемал исто. Во категорија возрасни, прво наградена е Наташа Цонева Лазаревска, втора награда е професор Ице Беличев, трета награда Костадинка Витанова и трета награда Хулија Мустафова. Карневалот е струмичка традиција, велам. Струмица е позната во светот по карневалот со нашето препознатливо богатство. Значи, и ние сме дел од тој карневал. Јас им благодарам на сите што учествуваа и се надевам дека следната година ќе имаме уште многу повеќе творби и дека ќе успееме на некој начин сите тие творби па да ги насочиме и како книга, да ги печатиме и да имаме веродостојно дека нешто постоело и се случувало како дел од карневалската манифестација.